Дали заприметуваш дека некојаш Red Bull правя грешки како Ферари, онака? Да, Дали, да, значи, особено тоа е- сега Тоа е викендот. веќе многу смешно, дури веќе Голем онака го става на Verstappen му става хард гуми. Значи подобро би било користен софт да ставиш отколку нови хард гуми што ниту еднаш ги немаш возено викендов. Тоа е Сакам тој хард момент гуми. кона Никако не сакам хард гуми. знај дека е Макс Хард, знај Да, као а Озвучеше прашува се. знај дека е Макс тврд. Да. Дечки, еј, ставај пипој тука, варате. дај. You've done it. And Box now, Box. We're heading into the wall, but you've got Verstappen going through turn number 1. And it's lights out and away we go. Unbelievable stuff coming out of the final corner. И здраво на сите и добре дојдовте во уште една епизода на Сектор 1 подкаст. Местото каде страста за Формула 1 добива свое гласно ехо. Овој пат сме на големата награда на Шпанија, може би малку во скратен состав, тука е со мене Мартин, Само јас изгледа. а нашиот хост, да речем ко-хост, Давор, не е тука со нас поради студентски работи, испит, Учи да сесија наши. и мораше да е дома. Овој пат али ќе не гледа и си има и некои своји зборови за некоја тема. Во шампионатот ова беше 9-та трка и може би е и една од најклучните трки, трката што долго време се чакаше, односно првата трка со новите технички правила, директиви за флексибилноста на предното крило. Што може друго да се кажи, може веќе да се почне со оцена на трката. Ја би започнал со кратки зборови дека беше некоја си така трка. Оно не беше ништо коза Шпанија. Специјално искрено, не дека Дека очекувавме најавено. нешто повеќе. Најавено беше може би за нешто плюс, али би започнал со една оцена такозвано, не знам, 6. Добро, шеска не е. Simple. Реално и доста реално високо коза Шпанија тоа што ги имавме и па добро и прифатливо реално. Тоа е јас ќе речам 5,5. Тоа на крајот начинот на кој заврши трката беше многу интересно. Тоа бајчки, иначе не беше некоја доста интересна трка. Стварно очекував доста многу заради толку голем хајп се ствараше околу Шпанија, ќе има многу, се сменува сезоната, па еве гледам како се менува, почнуваме исто само малце поне снажни толку Мекларен, еве пак ќе спомнувам, ама Па не знам дали не бе баш снажни. поне снажни, значи помалце од тоа што требаше, така да или пак можеби и исто ти така да. Па па, добра што е? оцена, еве јас давам 6,5, а нашиот хост Давор дава оцена 5 и пишува дека како фан на Макс Верстапен трката е 0 од 10. Типично коза Макс фан, реално да. Па види и Очекував да мора вака да каже нешто, не и јас друго. да давам од аспект на фан 0 би дал, Добро, пошто сега, сум да, за Вилијамс. такво, да. Најслабиот викенд може би на Вилијамс, мислам, може би сигурно најслабиот викенд и Да. нема да има, мислам, следен викенд таков, се враќаме во игра. Најдобар возач спрема тебе. Најдобар возач, ајде, значи сега ги одбегнуваме сите, и Оскар го избегнува, значи и Никој. Ландо го избегнува, тие не ги кажувам сите. Најдобар возач според мене Никол Хулкенберг. Сјајна петта позиција, за него е досега сигурно нема повисоко од ова да биде во Кик Саубер, Не така да. знаеш, дошли. Значи ние нонстоп што ги кажуваме, кафе, Саубер, значи тие нонстоп како што кажуваме, стварно освен кафе да пија, се прави. Тоа буквално зема дури поеќе поени. Значи пак дефинитивно ќе Буквално. продолжиме да ги ругаме на нашиот подкаст за поеќе резултати да има, така да ете за Финтал испеќа сите јас што Стварно. ќе ги ругам, на крај испеќа многу добри. тука е проблемот наш. Тоа е. Не знам како, ама изгледа треба да Јајно, почнам малци ја. мојве да си ги ругам. Може, Да може. почниме, Може, може тие се резултатите од тоа е. топ 3 да видим. Браво за Али Никол да, Хулкенберг, онака. Нико Хулкенбек. Тајна Што трака. би рекол Даниел Рикардо. Браво, значи не знам од каде да почнем дури ете го претица Луис Хамилтон во Ферари. Замисли. Тука тоа е да те претица Нико Хулкенберг во Кик Саубер, а ти во Ферари, значи ки знае какво е чувството, тука не можам да замислам Луис, значи браво.
Трактор со трактор. Само како едниот поспорил трактор на крај побрз испана така да. The Green Tractor, man. Ајде тоа. шо е. Давор се сложува пола со твоето мислење. Добро. До пред контактот со Расел го кажува Верстапен за најдобар возач, а после контактот Нико Хулкенберг. Понатаму нема Добро. некој плюс додаено збор, али ете пола и тоа што го кажа има смисла, пошто Верстапен беше нели гласен за најдобар возач на денот поради ете пред сите ти Да. циркузи. Али јас се сложувам со тебе и нема мислам дебата дека Нико Хулкенберг денеска беше Стварно е најдобар онака возач истина. на значи во Шпанија. Конкретно започна 15-ти, први што беше 16-ти, ама Строл нели и мораше да пропушти тркава, му после кукуваме се најдобро. Стартуваше 15-ти, од 15-ти Значи, од 15-ти до до 5-ти во 5-ти кик е- Саубер треба стварно значи да си Не знам. Ракета. Пошто ко ќе Искрено видиш- почна ракета да види. Ко ќе видиш и првиве вака топ 10 не се сменија многу освен Нико Хулкенберг Да. што влезе од топ 10. Да. И Кимјан Тонелиш имаше проблем. Ајде да Само речи за Кимио. 10 ти дам од 15 човекот завршува 5 што е Да стварно напомнење во Кик Саубер е фантастично, страшно. фантастично. Најдобар тим, еве Давор пак ќе го спомнам, го кажува Саубер. Ја можам и да се сложам со тоа дека Кик Саубер е најдобар тим, иако не треба му се зема тој спотлайт на Мекларен, Да. повторно најмногу поени, 1-2, комотно напред во шампионато, ти предните крила што се очекува дека ќе ги успора, на крај ствари испаднаја се побрз и Немаше Главно. разлика дефинитивно. Еве и кога ќе гледавме онборд, значи камерите што ги има на болидите тие блиску кај крилата, немаше некое превиткување како што го нарекуваме тоа. Значи немаше некој флекс како на минатите онака онборд што ги гледавме. Така да се препозна онака, али не е онака премногу. види промената може да се сети. Јас ја сеќавам искрено, може би е милиметри, ама Да. на тие тестови што ги прават тие пред трката, пред значи за сега да го оспособа тоа предно крило, се покажува кој е легално, кој не е. Така е. Дали ти се сложуваш со тоа дека Саубер е најдобар тим? Дефинитивно. Стварно не ми се веруваше дека стварно ќе земе момент вака да ги Замисли, попалиме. замисли. Икс Hour, обично само со кафе не се тие тема, али ете Кафе мора тема, ама редкост ни го е вратија. редкост. Да. Ни го Не почастија кафе излева тоа. почастија кафенце, тоа. швајцарско. Али да, конкретно, ете, со новиот пот, мислам, кај нив, тоа беше клучно за нив и тоа е тоа. Специјален поздрав е прајче од Давор до Red Bull, како најлош тим. Да. Сгрешиле Дефинитивно. со тоа што му рекле дека Верстапен требал да му врати позицијата на Расел. И ете, Тука Давор беше- ви прајче поздрав кон Red Bull и на сите што следа, што навива за Red Bull. Поздрав сите Red Bull. Види, тоа е грешка колку и да е, најлош тим е Red Bull, дефинитивно нема шо, али јас би ги ставил Williams како најлош тим од старт на викендот. Дефинитивно, Од да. старт на викендот се виде дека нема да завршат во поени, на ниједна сесија не бе во топ 10, освен во Q1 ако бе во топ 10, ама не Да, ми не ни текнува беше. буквално. Име не ми текнува, да. Во Q1 албум беше во топ 10, нам 9, мислам и толку. Цел викенд сме надвор од топ 10, така да еве пенна паука плюс. Тоа е тоа за ете нашиот рейс рейтинг, а сега проверката на нашите прогнози. Се ќе започнам со мене пак како најлош. Претходниот викенд имав најмногу, овој викенд сум со еден златен компир, тако звано нула. Стварно е. Браво, Адриан, значи Тоа мора е да се фокусираш. Јас ти бегам. Давор ни бега многу, али јас ти бегам помалце, а ти ти мораш да бегаш се фокусираш. 1,5 поен. Значи јас Давор бега со мали 7. чекорчина бегам, мали чекорчина. Давор бега 7. Давор бега многу. Треба да ги направам, буквално треба да ги направам јас сега 2 пати 4 од 4 за скроз да ја вратам Па, цела тоа ќе биде табела и да биде поинтересно ти вака. Тогаш кога враќаш шампионатот скроз. Бе види кога и да мислам дека имам 4 од 4, имам Да, 0 да. од 4. Секојаш така е, Ајде, ќе и во пополниме коментари дури почуваме за пракава, значи на чат. Се што ќе кажам јас испеѓа обратно, така да. Дефинитивно. Поздрав до сите. На пол позиција го стави Верстапен, на
да ја победи трката го ставив Ландо Норис, изненадување Расел, разочарување Леклер. Верстапен не беше на пол, Ландо не беше победник, Расел ни изненадување, ни разочарување, Така, некако се квалификува измеѓу. четврт, заврши четврт, Леклер на подиум од седмо, така да разочарување дефинитивно не е. Одиме Вау. кај тебе сега. Мартин можеше да го направи најакиот мим можеби на нашиот подкаст, ама не ичеше, така и Да. тете си освои и Така што да ме панчина. саботира, Адриан. Во Пол прогнозите. позиција Ландо Норис, победа Верстапен, обратно од мене нормално и затоа нема Ландо. поен тука. Најголемо изненадување Шарл Леклер, Пошто е. 1 поен и Мерцедес разочарување. Тука даваме пола поен поради тоа што Антонели не ја заврши трката ради DNF. Дефинитивно. 1,5 поен тука добива Мартин и прогнозата на Давор од негова страна како фан беше Верстапен, пол вин, пол и победа. Опасна нервоза. Не се покажа баш така. Изненадување Хамилтон можеше да биде искрено за малку. Можеше, ја дури го очекував барем на подиума, мете изгледа немаше свеж сет тој на гуми или барем стар сет, можеби има многу постар сет на гуми, па затоа Да. и го претица и Нико Хулкенберг. И разочарување Кими Антонели, тука му даваме бот од причина што Шпанија е долга пак патека, има можност за претекнување, квалификациите не се толку битни и не ја заврши трката, тоа е разочарувачки резултат. Нешто за прогнози? За прогнозиве треба да поќе да гајџаме, дефинитивно. Тоа е мора да иде стварно обратно. Се обратно, ете минатиот викенд го ставам во Монако Оскар Пиастри пол позиција, на крај Ландо Норис. Сега го ставам Ландо Норис, Оскар Пиастри. Значи вака не знам днес. Не знам, стварно е онака несреќа имаме дефинитивно. бе, Јас и ти со прогнозиве сме. Не знам јас кога лоши. ете верував дека Норис ќе продолжи со тој моментум добар. А го имаше тоа, тој круг. Лани беше добар во Шпанија, пак ете јас со тој тренд лани, ама Да. сепак верувам во Норис, иако сум од страна на Пиастри, пак верувам во Норис за да има подобар шампионат. Поени по Шпанија, Давор има 13,5 поени, Мартин има 8, ете и ме скока, јас имам 6,5 и останувам последен вечито. Полека да орчете бркам. Ама можеби ние можеби сме лоши, ама затоа нашите следачи се многу подобри од нас. Подобри од нас и ги имаме. Дали е то по четничка среќа или стварно повеќе знаете, Нико не е можеби битно, знае. пак секоја ви чест на сите. Најмногу поени и пак сет најмногу поени 3, четворку уште немаме. Бравос. Имаме Добро, три. двајца со 3 поени, тоа се Јан Куловски и Јордановска со 3 поени. Честитки до вас. Дечките, браво, дечки. Прогнозите на Јан Куловски се следниве. Пиастри пол, Пиастри win. Истото и кај Јордановска, значи Браво, еј, Перфекција. како сте перфекција, перфекција, браво. браво. Саинц изненадување што искрено требаше да биде, ама ете Да, дека домашна дефинитивно патека разочара. И Колапинтор разочарување, повторно Гасли завршува во поени, тој е многу назад. Последен дефинитивно. А пак Јордановска исто така како Давор го имаш пишано Хамилтон и изненадување и Антонели разочарување. Значи Давор да ги имаш и Пиастри, Обратно, Пиастри да. имаше 3 поени, иче не, Да, иче го заминеш А, уште тогаш повеќе. не игравме повеќе прогнози, да знаете, немаше ни да обиваме. Викам, Данас дупло поени и Да. тоа е. И мораме да ги спомним и тие со 2 поени што го дела третото место, Ај. особено твојата сестра ете тука Ете. поздрав даде. Матеја Трајковска, Марио Талески 0,4, Аризановиќ 77, Камев, Дашуман и Ристовски 24. Ши доста. Браво искрено на сите, ете ние не ни стасавме ме до тие 2 поени. И продолжете така, можеби ќе не стасате во некоја си табела ако правиме. Да. Може би и да не стасате со поенијата. Лео почна добро, другар ми. Сега лоши 2 трките со по 1 и со по 0 поени. Тоа е тоа. Али продолжете така, се враќаме за 2 недели со истите прогнози во Австрија, ако Не, или Канада. во Канада, извинете, Во да, Канада. Канада. Нема да скокаш Канада. Искокнав Канада. Во Канада и продолжуваме понатаму. Да се навратиме сега на трката, на нашиот долго очекуван викенд.
Мислевме дека некои работи може ќе се сменат, ама очигледно ете се смени во ползата на тие што не требаше да се смени. Односно се уште во шампионатот први Мекларен. Тоа и уште ќе остане до крај на сезоната, сигурно тоа ќе му биде решено, тоа ја не верувам дека некој ќе ги стаса. Така да колку 362 поени? Дефинитивно, сега ќе 360, дефинитивно на 300 поени се, сега секако. ќе видиме за Али на 2-3 секунди. конструктор титулата е решена и јас мислам дека уште 362 поени има Мекларен. 362 поени, значи тоа е страшно разликата е веќе Некоја математика, 160 поени. 197 поени пред Ферари. 190 поени, значи тоа е и то тие сите тие Ферари, Red Bull, Мерцедес, сите тие сега се бркаја, Ферари скокна 2 позиции во Ферари конструкторите. бајџи скокна, да. Така да, а Мекларен продолжува да доминира ова сезона, така да може да позборуваме малку за нив, ако мислиш дека може Види, да започне. Па да, дефинитивно треба му се дај едно огромно браво за тоа што сите ги, нели, има сомнежи дека флексибилноста на предното крило уствари е нивната предност, а уствари и тоа намалување на таа флексибилност се покажа дека некако на некој начин му е во нивна полза. Дали тие се спремаја уште од порано, пошто ова промена беше најавена уште на почеток на сезона и едноставно повеќето тимови беа спремни на ова, затоа му се даде 9 трки. Али проблемот беше тоа што баш се даде променава на 3 трки со ред, 3 последователни трки на последната. Да. Не знам кој тим колку ги саботира претходниве 2 трки за да се фокусира на оваа трка. Очигледно имаше неколку тимови, пример Саубер се покажа многу добро со новиот пот и сето тоа, али Мекларен пак останува репер и цел за да се победува дале, пошто не знам, од тренинг на тренинг беа се подобри, дури вториот тренинг не знам дали Пиастри беше пола секунда пред Ландо Норис или пред другите. Значи во ние на сесија не беа под второто место, под третото, цело време се во топ 2, цело време, барем ако не се двајцата, еден е во топ 2, нема завршено никој под второ, мислам, ако не се лажам, и и тркава го потврдија тоа нешто. Страшно темпо има Мекларен, значи како што кажа ти со нивните крила, али не знам, ова е страшно веќе дека и најавено, веќе да, како што повторя, пак ќе се повторуваме малце со новиве регулации во ова смисла, дали за Мекларен продолжува исто. Така да тие што очекуваат дека ќе има некој сериозен пресврт, ние искрено не очекувавме дека ќе има сериозен пресврт, можеби малца имавме онака, али продолжува, тоа е тоа. Мекларен продолжува. Тоа е тоа. Види, јас очекував да се пак да се измеша малце, макар што е прва трка, не можеш уште да очекуваш, али не верувам па Мекларен, кој што кажав, да падни толку многу. А конкретно за трка, буквално и тркава, докажа дека пак нема толкава деградација со стари гуми. Значи, сите направи еден пит стоп појче од нив, во нормални услови, Верстапен ќе влезеше 3 пати, тие 2 пати. Значи Пиастри и Норис. И убедливо Верстапен, кој беше еден пит стоп пред нив, требаше тие да влезе и пак има исто темпо на стари гуми, 25 круга. Значи, исто темпо со Макс Верстапен имаја. До стартот и онака софт иде да крепиш 25 круга беше стварно онака на толкава деградација е многу. Па види, затоа и ги ставија најтврдите смеси на гуми, значи C1, C2 и C3. И се очекуваше дека Хардо тука нема да игра некоја голема улога, што се погоди грешка, нели, кај Верстапен. И буквално добра стратегија дефинитивно на Мекларен. Почнаа со софт сите, некои одеа нели на стратегија софт па на крајот до на медиум. Мекларен реши на медиум доди да го покрива Верстапен, цело време си го покрива. И едноставно Мекларен мислам дека и од стратешки аспект и од секаков аспект тркава ја заслужи и мислам дека докажа зашто се први. Дефинитивно. Може да се спомна тука Оскар Пиастри и Ландо Норис како пак главни конкуренти. Овај пат Оскар ја имаше, да речам, предноста пред Ландо.
што би рекол во таа некоја смисла тука? Оскар, еве, во Монако, знаеме дека таа е една стаза кај што треба да си стварно еден доста прецизен, фокусиран возач. Ландо тоа докажа дека али само за Монако. Овде, кога дојде во Шпанија, имаше доста проблеми со тој последен круг. Ландо често има проблем со тој последен круг. Да, Значи, дефинитивно. првиот неговиот круг во Q3 беше осигурано за пол. Да, ама ете вториот круг, ја гледав онборд, Пиастри многу пошироко Да, го фајча и Apex-о, а Норис многу по кратко, да речем, го фајчате таа точка кај што треба најбрзо да влезеш во таа кривина. Така. И Оскар на најмногу надокнадува во тие кривини, значи во кривината број 5 знам надокнади многу. И ете лично првиот сектор, значи Пиастри беше незаперлив во првиот сектор, дефинитивно, и тоа му ја даде тој пол. И трката Норис не ни успеа да се доближи до борба, и нешто што ми е лошо кај Мекларен е тоа што иако двајцата се најдобри моментално, значи двајцата се главни конкуренти. Дефинитивно тука застануваате, но сега Ландо застанува околу 10 поени на Оскар, така Да, Верстапен веќе 40 и неколку, 49 ако не се лажам. Така. И проблемов е тоа што нема дуел помеѓу Оскар и Ландо. И тоа е проблем за шампионатот. Очекувавме во во првата кривина очекувавме, а лош старт од Ландо, заостана дури изгуби позиција од Верстапен, така да не знам, Ландо овде стварно го зафркна и старто. Не беше некоја сјајна, ќе речам пак трка, цело време куцкаше тоа на тоа второ место. Не беше ни блиску до Оскар, освен на крајот на последниот стинт, што пробуваше да фати најблиско, што испадна до беше 0,8, така нешто, ако се сеќавам добро. Проба да беше на таа крајот, шанса, да, проба мала, на крајот. али после Оскар гледаше После да заврши. беше шанса, Да, тоа да, не ја после- успеа, после и тоа е тоа безбедносно, едноставно. да. Повторно Пиастри овде имаше еден чекор пред Норис беше, али конкретно ако сакаме да гледаме шампионска битка, ни треба Дуел. Ни треба дуел. дуел. Title fight дефинитивно ни треба. Помеѓу нив двајца. Значи дуел на стаза, на патека, пошто кога се сеќаваме нели 2016 Хамилтон и Росберг имаја дуели. Еве сега во случајов никој друг не може да ги тепа освен Верстапен, а Верстапен после оваа трка е веќе многу назад. Многу, не е баш многу, али Пак. перформансов на Red Bull не е над Мекларен, а и Верстапен не може со неговата магија само да вози, пошто Мекларен е се совршени. И ако сакаме да гледаме баш битка за шампионат, треба да имаме дуели на стаза помеѓу Оскар и Ландо. И Мекларен то треба да го допушти како тим, од причина што веќе разликата во конструктори е огромна и не верувам да ја стаса никој до крајот на цела сезона. Да. Али Мекларен си продолжува со доминацијата, а веќе тимот кој мислам дека може да парира на Мекларен, може би не за шампионатот, али понатаму на трките, е Ферари. И Ферари скока во шампионатот Ферари на скока две второто позиции, место. така да четврта позиција скока на втората позиција. Па како што кажав, тие се сите тие Мерцедес и Red Bull се сите блиску. Не беа еве од минатата трка па се до сега беа разликата беше тука негде 10-15 поени, така да Да. сите се споени, али тука да започнеме еве Ферари темата со не знам, еве со Луис Хамилтон може да започнеме. Четврта беше ако не се лажам, не, петта стартна позиција за Луис Хамилтон. Луис дефинитивно еве јас ја гледав, не знам дали ја гледаше возачката парада пред трката, тоа што го има. Не. Луис Хамилтон изјавуваше дека сака да победи овој викенд, така да мене не ми изгледаше ни блиску до победа или па до подиум. Имаше шанси дефинитивно, можеше да се покаже, па продолжи со некое темпо да се смена со Шарл Леклер, имаше тука најава од екипата во трката, па не знам, може да се каже мала несреќа за Луис, па ти што мислиш? Немаше, мислам, свеж сет на гуми на крајот, пак Добро, и имаше за тоа, добра да, али трка. старто беше, не знам, некако ми беше Ферари, пак Океј беше старт, немаше кај да се
продолжи се поми. Да, може негов лош старт беше, али конкретно ете за Ферари има добар старт на трка. Пак беа после пред Мерцедес, значи Да, беа да, четврти, да. петти беа по повеќето од трката и тоа е тоа, буквално се беа зад главните конкуренти, значи Мекларен и Макс. Веќе полека скока нагоре Ферари, нешто што јас го очекував од Шпанија, ете конкретно од претходна трка Ферари веќе парира. Али види, кој што кажав, само Ферари има двајца возачи што може да му парира на Мекларен. Како екипа и како склоп, значи како тим, само Ферари може да се носи со Мекларен. Пошто Red Bull го има Макс, Мерцедес го има Така, Расел, пак Антонели и Јуки Цунода не се на нивното ниво. Може би војни иначе бида, еве конкретно Антонели. Тоа е сигурно за нив двајца. Али искрено стварно се покажа Шарл ете како добар тркач. Искрено тоа што има многу подобро тркачко темпо од него, ете квалификации барем на овие 2-3 трки. Да, кажа изјава ете Шарл Леклер дека не одеше на последен круг за да чува гуми за трката, така да Тоа му беше еве, добра стратегија. тоа му се искрено исплати се исплати. и со подиум, така да добар резултат за Шарл Леклер. Види, ете. пак да се квалификуваше, може би имаше шанса да се квалификува барем на петто или може би и на четвртото место зад Расел, па и на трето место од Јас мислам дека Верстапен. сега ќе Има го надквалификуваш Хамилтон секако. тоа. Има ја, значи, исто време има Верстапен и Расел на квалификации. Еве, за тие што не му е јасно, накратко, Верстапен статуваше трет поради тоа што тој го постави прв времето. Да. А има исто време. Леклер можеше комотно се квалификува дури на третото место, па да парира и напред. Ама, ете, и става и стратегија да чува свеж сет на гуми, му се исплати ете на крајот пак со тој циркус, со ете штетата за Антонели. Али пак очекувам Ферари веќе полека да оди напред и ете и ако примети и менувањата на гуми, значи во Питстопите, да. питстопи те беа страшно добри, значи Не, 2,2. тоа му е веќе онака со ред онака неколку трки, стварно тимот е веќе спремен на питстопи. Сјајно се перфектни, нема досега некоја сериозна грешка. Тука што еве малце некој знаа да зафркне е нормално. Ферари како Ферари во стратешкиот план. Тука Шарл Леклер дури на почетокот трката беше доста побрз од Луис Хамилтон. Можеше да најава порано, еве можеби 3-4 круга, јас би рекол, да го пушта Шарл Леклер да брка напред. Да. Пошто Луис Хамилтон се гледаше дека веќе опаѓа тука со време и најпаметно ќе беше да го пушта. Да проба така. И Дефинитивно. веќе кога ќе и потроши 3-4 круга, губиш, веќе се троша гумите, тие круговите си теча сами по себе си и тоа е Да. Ферари знаа тие такви работи да ги зафркне многу често. Добро, пак ова е процес ете тимот да се навикни како функционира Луис Хамилтон, како Шарл Леклер со Луис Хамилтон и конкретно да се подобри комуникацијата, нешто што е клучно ете во таа битка со Мекларен понатаму, кој мислам дека ќе дојди понатаму во текот на сезоната. Не знам, Ферари Не знам, мене не ми беше прилика- нешто некоја тешка одлука да го повлечеш првично Луис Хамилтон да отрнеш понастрана за да помени гледаш Шарл Леклер. Тука имаш барем многу ги одвлекува нивните одлуки. Луис е барем Не знам дали таков размислува. водач. Ете, Луис секојаш поддржува знаеш да помогнам јас во тимот, секојаш на Шарл ете и тој знае да го направи тоа нешто, али не да го искаже како Луис нормално на радио. Така да Види, Луис од секогаш бил тимски. тимски тоа е. Играч, Јас затоа значи од уважавам Луис секогаш Хамилтон бил што- тимски играч, никогаш не бил против тимот, значи ако му дава тимот, ќе му дава и тој назад Така, на тоа е тимот. точно. И мислам дека моментално само тој е така поискусен возач кој што може да се бори со Верстапен, па и понатаму и со Мекларен и општо и Мерцедес, еве ако дојде Така. Расел до такво темпо, пошто пак Ферари има тим на 7-кратен, значи светски шампион е во тимот. Мислам дека од тоа треба Ферари да искористи максимално понатаму. Веќе Хамилтон полека се навикнува и на болидот, спрема мене, цело време е зад Леклер.
дури и во ситуации некој подобар од него. Да. Сега резултати како резултати, нормално дека Биди- Шарл Леклер ќе завршува многу почесто од Хамилтон пред него. Тоа е факт, пошто Позна е прва подлого во тимот, сезона се да. очекуваше Али за прва дефинитивно. сезона тоа е Хамилтон, тоа е тоа сега. Тој што нормално е малку после во квалификацијската форма му е многу полоша од тоа што му беше порано, али се уште го има тоа неговото тркачко темпо, тоа е страшно Да. Седно, ова може трка не би, можеше да се покажи повеќе, али тоа е да се дешава тие работи, тоа е Луис ќе гледа да се подобри сигурно, нема да остане тој мајндсет негов, ја затоа го почитувам, го респектам. Што сака цело време да учи, да се подобрува, никош не сака да биде тоа што бил само. Бабе, пак види вака, ова може да се каже дека Шпанија беше некаков си пак пресвртница на Ферари периодов. Пак тие може би во Монако беа брзи, ама никој не очекуваше може би да бидат толку брзи и овде. Може би не беа спремни за пол, пак квалификацијското темпо на квалификацијското темпо на Хекларен беше пак страшно и Тоа е че не немаше досеќало, никој да. во таа близина за да ги фати. Али пак Ферари се веќе во близина на Ред Бул, сега се втори во шампионатот и полека можам да кажам дека Ферари лани можеби Шпанија му беше една од најлошите трки да речам поради ја надградба за Силверстон, ја донесе во Шпанија. Ова може би да му е одскочна даска, пошто на патека како Шпанија кај што се тестира нели сите болиди, Шпанија добро ја зна по таква патека и сите му е добро позната трико и све и свашта. Мислам дека Ферари на ваква патека ако функционира дека и на следние патеки ќе функционира многу подобро дури и од тоа што следува во Канада. Пак неам некој рана прогноза, пошто е пак таа поправа патека можеби Да. да надокнадува снагата на моторот, Мерцедес пример и Вилијамс и да видиме како ќе биде. Тоа е тоа, мала рана прогноза од Адриан. за Види, Ферари. не можеш да знаеш пак Ферари Да. сега барем му е одскочна даска ова што на ваква патека се брзи и понатаму ќе биде и побрзи, се надевам. Дефинитивно. Тоа е тоа за Ферари, така? Па да, немам нешто посебно за Ферари, тоа е тоа. Трети во шампионатот се Мерцедес, за нивна жал, повторно квар во моторот, повторно технички проблеми. Да. Не Јас знам. мислев, не знам за погледање на реплей тоа што беше, ја мислев дека е грешка на Антонели, ама не било грешка на Антонели, тоа било со моторот проблем, така да Антонели малце ни помогна да имаме доста интересна трка, така да со тоа Антонели те пофалуваме, што ни Да, направи може крајот би. на трката многу поинтересно отколку тоа што беше, Каде, тоа да. беше многу подобро. Сега јас мислам дека ако не завршеше она како што требаше да заврши, ќе имавме многу досадна трка. Тогаш нашата оцена Барем- беше барем за сигурно мене. 4, Да, барем да, немаше сигурно да дам 4. 6, пак не беше Барем- за 7, Да. значи плюс 2, така. Ја направи трката поинтересен крајот и ти си сеите циркузи, нели, на крајот со Макс и тие притисувањата Хилкенберг, али не знам, пак Мерцедес продолжува да тони на некој начин. Дефинитивно може да се каже малце дека има пад во перформанс со Се- Мерцедесот. Се кажуваше нели дека од новиве правила имаме и прашање на TikTok на претходниот подкаст Аха. клипче Да. од TikTokerџи. Jeff 087, не знам дали така точно или Да. небитно. Што мислиме како кој тим ќе биде најмногу погоден од новиве правила. Очигледно е се гледа дека може би Мерцедес е малку погоден. Не знам, пак сега може би Не некој премногу, али може би ќе пак- рече некој Вилијамс, али Вилијамс појчето му беше проблем тоа што е Шпанија е патека што буквално не му одговара одамна, барем од кој нова вера. И се очекуваше таков може би лош перформанс. Не знам, не се забележа некоја промена, освен тоа што Тото Волф изјави дека Ферари најмногу ќе профитира и мислам дека И Ферари таков е тој случај, да. најмногу случајот таков. скокна
Мекларен се најстабилни дефинитивно од сите, али немам некое конкретно мислење, не знам. Мерцедес стварно беше онака како пролазна точка беше викендов, мене не ми изгледаше нешто сјајно, не очекував и некоја доста интересна трка. Со потрошњата на гуми беа окей. Сметам дека не беше нешто драматично, Расел беше се погоди доста добар старт да има, али Пак види за очекувањата на Мерцедес како втор тим што најави Тото Волф на почетокот, нели, после не знам која трка е, после небитно, нели најави дека сме втор најдобар тим и уште 20 ни фалат до Мекларен. Но на крајот се испоставува дека тимот тони на некој начин. Ете, Расел на квалификации вади максимум, ама тркачкото темпо не е доволно добро за да се бори за топ 3. А и еве Ферари веќе прави проблем тука. И не може нешто поиќе на тркава, не знам. Може евентуално подиум, ако не беше штетата со Верстапен. Искрено, јас очекував дури Расел да биде на подиум, а не Шарл. И да профитира поиќе Расел отколку Леклер, ете, нема ја ни темпо, мислам, пред Ферари, за да стаса пак квалификациите се одлични за Расел, цело време, значи на квалификации одличен, ама тркачкото темпо на Мерцедес ете таа да, во споредба потресувачка на гумите, може би беше окей, ама пак може би недоволно добра за да се парира со Ферари. Па во споредбата со минатата година беа со доста добар резултат, ако не се лажам дека беше Луис Хамилтон на подиум, може би минатата година, или не сум сигурен, па знам дека Шпанија често Мерцедес во Шпанија е доста добар. И доста добри резултати се вара сега дека овој случај е многу поразличен година, нормално возачкиот состав ние ете малце променет со Луис завршил трет лани. Луис завршил трет, али тоа не знам. Расел завршил четврт. Значи така пак да доста добра трка има. Одличен резултат. Зани па годинава завршил четврт и ДНФ. Па. А че беа пети, шести да не беше проблемот на Кими Антонели. И ете пак Антонели нема доволно среќа можеби на овие две трки, значи на Имола да. Па и во Монако. Монако. Не беше може среќа, туку беше грешка негова, али пак како дебитант се очекува тоа во Монако баш. Не знам Антонели. Добар беше Кимијата, се крепеше, гледавме сите дека се крепи со Џорџ Расел, имаше доста блиско беа темпото, беа иста позиција цело време. Тоа е јас пак ќе повторам, многу пролазен некако викенд за Мерцедес. Не очекував ете јас затоа не ти како што ми викаше стај го Расел за да биде поинтересно. Не знам, и да беше интересно, толку не ми изгледаше пак. Имаше смеја дека promising. Обратно. Да, дека обратно не ми изгледа толку промисинг Мерцедес овој викенд, па не знам, можеби Канада изгледа многу посветло за нив. Бе видиш, па ние од секојаш му била нивна стаза, јас очекував многу повеќе, али годинава се испостави дека пете можеби таа флексибилност на крилата се постави клучна. И така е. Расел колку и да окрепи болидов не може сам, пак во борбава за шампионатов треба двајца, пошто е Ферари има двајца возачи, тоа е проблем. Али конкретно Антонели како дебитант, ето овие неколку трки не покажа некој добар перформанс према мене. Не знам на што се должи тоа, што мислиш ти во тоја гледна точка? За Кими? Да. Дали можеби го прерано се возбудивме за него. Да, тој е добар возач, ќе биде во инина, али дали можеби треба малку да сме поскромни дека се уште не е доволно спремен и дека се уште учи на тој болид. Па може да се речи и учи, нормално сите очекуваме да доста стази да ги нема тие што се воза во Формула 2, некои стази ги нема нормално. Еве возено, така да во Мајами еве таков викенд имаш во Мајами кој што беше, го гледаш пол позиција на спринтот, така да не е дечко кај што треба да го подценуваме. Да, не, дефинитивно, значи не е подценет, ама некако талентов свој да го да не знам како да го кажам со еден збор, да го
турка некако си го покрива талентот со тие многуте грешки. Да, тој треба да прави грешки, да форсира, ама еве во споредба со Хаџар, како е Дефинитивно попроспективен многу, да. возач што е гледан Тонели, мислам дека не е баш пред него пред Не, и да не, Хаџар. може да си има премногу и опуштено, не можеш да знаеш. Знаеш како? Вака ми изгледаше многу опуштено. Ки ми онака сите во тимот среќен, го почитуваме тоа што е среќен, нормално знае да си ја знае средината, врската со тото му е одлична, го гледаме нонстоп смешкање во гаражите, али треба да имаш таа брзина на стаза. Ја има, али знај такви некои фатални грешки да направи овде сега се случува. Да, пар на овде се моторот, случи али? пар на моторот, да. Ама да пак еве, и на претходните патеки, например, во Монако, ајде се очекува дебитанте, направи грешка. Во Имолете, пак, нели испадна, нели во Да. Q1 испадна или... Ако не се лажам, да. Не ми текно. И Знам на дека трката имаше лош предизвика жолто знаме така. Да, ми таму мислам, имаше сети проблеми кар. со моторот и тоа и Мерцедес треба да го подобрат на некој начин. Значи два кварови во 3 трки. Значи Разочарувачки, два такви дефинитивно. проблеми во 3 трки е лошо и тука многу поени се изгубија и затоа се сега трети. Оти еве види, Ферари се од прилика 21 не, извини. Бајачки има, мислиш. Пред Red Bull се тоа се извинувам. Да. Ферари се сега 6 поени пред Мерцедес. Да, мислам Тонели, пример, да завршиш една од овие трки, ќе беа ист. Ме сваќаш, значи Да, овие да, битни да. поени се, а сметај Ферари има ја дисквалификација на трка во Кина, ајде Мерцедес има ја во Монако, ама тоа беше нивна грешка. Пак имаше нели таму Расел квар. Пак да гледаш 3 трки 3 пати Да. има проблем, значи Мерцедес. тоа е лошо за нив. Да, нивните не се мотори две треба- трки, извини, 3 трки Мерцедес има проблем. И тоа треба да го подобрат, пошто еве Ферари веќе се отцепува на некој начин. И ја овие 3 трки покажуваат многу подобро тркачко темпо од Мерцедес. Квалификациите може би не толку, ама Нивни ривали затоа со нивните мотори знаат дека му е погодено. нема кај Тото нив. треба изгледа да си го земи мотор од Мекларен да си види. Ама јас мислам дека не е до мотор пошто има таа снага, ама ете со такви Не, кварови пак. на мотори не знам. Ground Не знам. effect ераете и под и се ете и Мерцедес и тоа да го спомниме има нов под за овој викенд. Јас не видов некоја разлика. Некоја разлика, да. Не видов некоја разлика како подобрување. И дете Тото Волф на крајот од трката, пошто нели имавме 3 трки со ред и го прашуваа од не знам дали од Sky Sports. Дали како ќе го опишиш овој викенд со еден збор. Као се мачиме, нешто така е преводов на англиски. Да. Од англиски македонски. Мачење. Буквално мачење. Но не знам, ова е да ви е сумирале тема со Мерцедес е овој викенд да му биде повука дефинитивно да го зема и да го реши проблемот со моторите. Не знам. Мора, пошто 3 трки, 3 гледаме дека до подо не е пало на првенство. Не знам, ете. Паук, така би ја сумирала. 3 трки, 3 кварови на моторот е лошо спрема мене. Искрено. Тоа е тоа за Мерцедес, I guess. Мерцедес да тоа е сумира. тоа. Преминуваме на црвениот бик Red Bull. Може би тимо што Red стварно Bull. привлече најмногу внимание. Давор да беше сега тука, Викендов. ќе кажеше многу Мора да се спомни овде Давор, пред да снимаме подкаст, значи во нашата група си пишувавме и вика мала дискусија. фала Богу што не сум на овој подкаст. Давор дефинитивно Ќе беше немаше дефинитивно немаше да сака да нервозно. слуша ова нервозиви ние што кажувам ние. Ама барем ќе беше убаво, знаеш, за прегледно, че Имаше имаше вика оправдано вие сега, вика може да дебата. кажувате, вика да. че имаше дебата, вака Имаше нема дебата, со кого да немаме дебатираме. Немаме Red Bull овој подкаст, ето да. Не, ама и Давор мислам дека кажа реално, си кажа не од страна на фан, туку од страна како гледач, мислам дека и тој него оправда макс за таа за тој потек.
Не знам конкретно, ајде да почнеме од старт, на крај ќе го ставиме инцидентов, Така? да почнеме од тоа што Red Bull беа главни иницијатори, мислам, на ова Да. флексибилноста на крило. Пошто тие као сакаете тој трик на Макларен, да го флексибилност, овона, нечини, ајде да смениме, сменивме и на крајот пак покажува Резултатите си исти. Верстапен очекуваше да биде многу покомпетитивни, не беа доволно компетитивни спрема мене. Да. Да, и разликата помеѓу голема е разликата веќе тоа веќе да го кажуваме како разлика помеѓу Верстапен и Цунода е мислам дека не е точно збор, Не знам, онака, тоа второ, тоа пак значи се докажува дека е нешто до болидот, до тоа Да, второ. тоа второ седиште веќе. Подкасти уназад го кажуваме исти. А и но, Макс така да. го поддржа, мислам, Јуки. Да, Таа се не ја имаше знам изјава. точно таа изјава. Изјава као, да, не знам иеска точно како беше, али пак Ќе пробам да ја најдам, дури правиме муавет, али голем респект за Верстапен што го поддржате Верстапен Јуки. е свесен, значи, со каков болид си има тој работа и со кој уствари си има И работа. со каков тим, да. Со каков тим. Тоа е нормално. многу битно. Еве ја, да. Као Јуки не е палачинка, така е преводов сега. Тоа е тој проблем, значи со тоа второ место веќе е долго го време тука и можеби тоа е знак за шо дека ти можеш сам да возиш болид. You can feel that in yourself. Као, не знам како би го преведил ова. Али ја би го сватил као дека ова е некоја критика кон тимот. Нешто што Можно е. Можно Пошто е, види. Можно е. еве Лиам Лосон полека си ја враќа само до фербата. Така. А Јуки Цунода оди Јапонија наваки, не оди нагоре, само долу оди. Јапонија беше прилично добар и како да трки продолжува да тони тоа второ, Па второ и страшен тогаш имаше инцидент удар во Имола. инцидент во И цело време се Имола, мачи, да. значи пак Јуки Цунода беше одличен во Racing Bulls или во ова или во Red Bull се мачи. Лиам Лосон беше одличен лани во Racing Bulls, годинава Red Bull почна нели многу лошо, го сменија, еве го сега полека ја враќа само од вербата. Први чете Тоа е. би почнал мабето на Red Bull со тоа, таа е нивна грешка. Правајте го болидо, не го менувајте возачо. Да. Нешто Не што знам ни како би го кажал тоа. Не знам такви потези да правиш ти на сред сезона, као се ти сега мораш да возиш ти кон него да. и да вадиш резултати како него, а имаш шестарки. Еве како сега тоа го гледаме во мода, цело време еве и во друга Не во Алпин, соседните да. гаражи Танува во Алпин. мода, да. Ова е дефинитивно нека мода, као имаш шестарки, покажи сако не си, те шетнуваме. Ајде сега дојди Лиам, ајде дојди Јуки и сега по некое време стварно ете добро за тоа што потврди дека Јуки ќе извози до крајот. Дај Боже сезона, да ти ако вози надевам. Исак, ќе биде него за него. И конкретно ете од старт, значи Јуки имаше лош квалификации, Верстапен беше тука. Ама Да. пак не беше достоен за да се бори на квалификации. На трката, нели, пред трката изјави Макс, време е да блеснеме во Време првата да кривина. блесне. И Па и очекував ете, да се Мало повтори Имола. блескање, да, и Очекував да се повтори Имола. Очекував тоа, очекував. Ете мало блескање може да се рече со потегон на И Астри научи, на мислам, Ландо. од Имола дека Да, треба, кај треба да се брани. Дефинитивно. Мислам дека доволно. дефинитивно. А и Ландо беше тука сега пак двајца Али колеги. не бе во споредба помеѓу Верстапен и Ландо имаше скоро не беше многу споро од Верстапен, само не знам толку што беше до Пак грешката, што беше Верстапен толку. поубаво тргна. Да, да. Побрзо Мало, време нијанса беше, на реакција имаш. али не беше некоја голема разлика во брзина нормално. Верстапен проба, значи ете на стратешка битка да ги тепа, пошто Да. немаше шанса да ги тепа на, Поинаку да, не. значи на темпо само, мораше на стратешка А битка да ги изгледаше тепа. да, момент како стварно дека ќе му се исплати, но Сега, нели се обиде да влези тој прв. Така нели тој влезе прв во бокс, Пиастри Норис останаја. Потоа влезе Ландо Норис
и потоа влезе нели Оскар Пиастри. И беше нели долго време беше прв Верстапен и нели пак влезе в бокс. Тој уствари проба да дете проба на стратешка битка ко што пробаја 2021 Хамилтон и Мерцедес. Да. Али овде некако не му се исплати. Не Проба знам. уствари да му направите таков, се не знам како, undercut, андеркат да е. ги скокни, ама Не знам, не беше баш доволно успешен. Пошто проба, искрено проба да пакете, тој Мекларен има исто темпо, како што кажавме на почеток. Мекларен има исто темпо со тие постари гуми, него ли Макс што имаше со ете тие понови Не знам, гуми. ете, Red Bull овој викенд стварно онака Red Bull не бе Red Bull, почнува Red Bull некош дали заприметуваш дека некош Red Bull правя грешки како Ферари, онака. Да, Дали, да, значи, особено тоа е- сега Тоа викенд. е веќе многу смешно, дури веќе онака му става на Верстапен му става хард гуми. Значи подобро би било користен софт да ставиш отколку нови хард гуми што ниту еднаш ги немаш возено викендов. Мислам и дека Верстапен на радио нормално се изјавува као шо е ова? Вика шо е ова? Вика хард гуми ставивме, оти само тоа вика го имавме, вика како ти хард гуми не сакам. тој хард момент гуми. кона Никако не сакам хард гуми. знај дека е Макс Хард, знај Да, као а Аз прашува викаше се. знај дека е Макс тврд. Да. Дечки, ставај бипој тука, варате. дај. И знај дека Макс е на тврдата гума Вау, и као го прашува која гума и се овој Джан Потари, Пиер да. Ламбиасе му вика тврдата. Да, тврда вика. Тоа е исто Ко ко имавме, вика. бе нешто ми течи А, во да, седиштево. И Must be the water. leakage. Ист Must be the tires, вика. ист момент ја мислам дека е ова. Не И знам, мислам не дека и знам, тој ја комуникација. обележа и трката, еве да се Да. Тие да ја некои неколку таа последни анализа. кругови, да. Пошто пак Верстапен искрено пред инцидентот беше стварно не возач на денов, пак кога го земам Хулкенберг, втор возач. Да. Најдобар во. Да, па пред Пошто така, види да. проба, пак имаше шанса да ги победи ете на некој начин. Да, ете, имаше има, сигурен, нели- јас мислам дека имаше сигурен подиум спрема мене. Да, подиум да, али конкретно имаше можеби борба евентуално со Норис за второто место. Да. Пошто имаше нели полиди за заобиколување и мислам дека комотно можевме барем да гледаме битка за второ место. Да, Јас беше не тоа. верувам да беше. Тоа беше многу проблем, да, и Верстапен се нервираше што као многу гужви имаше на Берман стазава. мислам дека тука му попречи многу во Да, тата Берман, кривина, да. пошто Берман. Лосон и Берман се бореа. Гледаше многу ко намерно, онака гледаш, го пропушти, тука беше пошто Ландо помина пред него, па после дојде Верстапен и Берман како се му сврти И се тоа беше борба за поените тука, и нив му е битна таа, ама Да, сепак да. е побитно да ги пуштиш Али, пошто да. си во плаво знаме и мораше мора да се почитува. ги пропушта некако сеите се во дуел, не сака многу време да изгуба и компликациите се тука кај да го пуштам, што како и да Норис и Макс и тие во ДР зона буквално. И тојде моментот ете. Главниот момент тврдата гума. Не знам, ете као Која ти катастрофална беше грешка. вака реакција ако стави тврда Не знам, гума. јас- Еве ја ќе ти ја кажам. Значи, ајде, ти можеш да кажеш. Гледавме дома ние со ете така пријателчина и го гледам тврда гума. What? Што си викам? Да, викаш. Човек, Замисли ти каква реакција имаш, ми замисли Верстапен. човек, а што гледав со фаној на Мерцедес и со што има лоша историја со Со Верстапен, така, беа да. пресреќни ко yes, го запркнеа, го запркнеа. Дефинитивно. Но беше смешно, пошто тоа јас пишував нели во таа една група кај што сме. Мислам дека е многу подобро че беше да го ставеа на стар сет на, Да, на пошто- меки или на средно и- тврди, отколку на нов сет на тврди што не ни беше извозен. А и Верстапен знаеме дека добро е со менаџирање на гуми, така да Ма немаш не нешто да му можеш ти- смени. Сепак хардо, еве како што повтори, ќе се повторам пак, не беше возен цел викенд.
Да, пошто Тоа беше немаше, стварно беше онака некоја сериозна коцка да фрлиш и да чекаш да биде нешто. Тоа е немаш грип, види. никако тоа не беше гума за Не се лепи таа гума на толкава температура. Да. Ти треба тебе стварно да лепи. Па имаше и за малце излетување сериозно Верстапен со па и Буквално готов беше, немаше. тоа беше, не знам јас, еве стварно тоа беше општо некош знаеме да го критикуваме Верстапен. Еве јас поточно поздрав Давор, му реков дека ќе го критикувам Верстапен викендов, ама еве малце Оправдано е сега полабаво. и јас почнувам. полабаво и гледаме да види ситуацијата. Стварно треба да го пофалиме за тоа како го спаси она болидот. Тоа беше Јас си стварно. реков, Јас си реков влегов готово, зид, ама готово. браво Макс, така е да тука взид да беше крајна трка за сефти кар, црвено знаме, чао пријател. дефинитивно. Може би не дефинитивно. црвено, али со сефти кар ќе Да, завршеше да, трката. Да. И Па ја мислам дека и црвено знаме тука би било уште позлатно за нема ќе прекина трката. Ако Да. црвено знаме, пошто уште 2-3 круга Да, имаш, немаш да. поента, Да. повеќе од 75% од трката и таков Така е. е правилник. Па и ете мал контакт со Шарл Леклер, па почнуваше тука многу Па вулгарно. тука почна Ради цело, се тука, да. Верстапен беше пренервозен и сфрустриран од првично, од Па и со враќањето на позицијата, не знам, ете GP. значи му види, се соопшти. сето наеднаш. Му Тоа се беше, собра. тоа да, стварно лака. Грешката со гумите. Прво, Првично, да. контактот со Шарл, битката со Расел одма, значи во првата кривина, кај што легал, значи во мерка на границите беше борба, не беше Расел понапред, Така па е. да победи Така е. Верстапен, као да земи предност. Стекна Верстапен, нели, четврт, остана четврт, се пренервира со контактот со Леклер, се пренервира то Расел дека го истурка од патека и после му вика Џампиеро Ламбиасе, врати му е позицијата. И веќе Верстапен тука- сите го знаеме тука темпераменто. Дефинитивно. Каков карактер е Верстапен, Енгери дека ако е што скочи, нервозен, рекоше, стварно не гледа ништо пред него. Кој што ни е нашиот наслов Лудио Макс дефинитивно. Ова дури беше Mad Max. Ова беше yes. Макс стварно 2021 може да речем. Ова беше Макс онака во неговиот природен стейт. Ова беше Макс во Бразил 2001 кога Дефинитивно. истурка. Дефинитивно. Хамилтон, ова беше. И тоа е после Баш пак ќе лудиот речеме- Макс беше ова Да, да. денес. Пак ќе речам со тоа неговото понашање и неговиот судар со намерен судар баше би го нарече со Џорџ, значи можеш малце да си контролираш чувствата, дефинитивно Да, можам да да, речем. да, Знам да, дека е да. пренервозен јас да сум во таква ситуација, може би истото би го направил, али па да заработиш 10 секунди со на таков начин да пробаш да го истуркаш Расел од саза и Не. да му направиш, па и еве имаше и малку штета, Расел изјави после на радио, така да замисли, можеш и дисквалификација да добија. Еве како што каже и Нико Росберг, Нико дали Росберг. заслужуваше. Овде еве, можеше да го заработи, реално. вака, Ако имаше Џорџ Расел штета и не ја завршеше трката, мислиш дека ќе добиеше ќе беше дисквалификуван? Не верувам, за вакви работи не дават дисквалификација, али од тоа што беше стварно нефер спрема тоа. Еве имам и прашање тука од Мара 2205, голем поздрав до сите. Што прашуваат, што мислите за реакцијата на Макс, дали правилно постапи или сепак не? Ако конкретно мислиш на ситуацијава со Расел, во никој случај не Дека беше далеко. правилен потек, дури онака многу срамен потек за 4-кратен светски шампион. Стварно, според онака, не знам, ете, често некојаш знаеме да го пофалиме, знаеме да го критикуваме, ама тоа па некојаш знае Макс ете да си го фрли целиот својот талент и успех во корпа. Се извинувам. Нема га иле, малце се ми отрасудил. Еве да се навратам со тоа целиот свој успех и талент да го фрли во корпа со неговото понашање. Јас затоа и јас најчесто пак ќе ја кажам јавно дека не ми е него видисувам толку Верстапен заради тоа. Кој што кажа Джеймс Валс има и Макс има своји предности, ама си има и мани. Да, Нели таа не е му баш совршениот најголемата мани. возач за во твојот тим. За поени да ти Дефинитивно. носи и да, Дефинитивно, јас би рекол да заради тоа. шампионати дали ете неговиот карактер можеби на тркава си го покажа правото лице, го издигна на површина во вакви ситуации, иако да, тимот беше крив што му рече да го пропушти. Да. Пошто после тоа стюардите извадоа извештај
кај што се кажа дека Верстапен не требало да ја врати позицијата, пошто Да. тој инцидент бил правилен. Некаква мискомуникација па- има дефинитивно. Ама Red Bull тука и од една страна јас ги разбирам, пошто беше во склоп, мислам дека инцидентот беше нотет, Да, значи да, беше беше нотиран. нотиран и не сакаа Red Bull да ризикува 5 секунди казна поради тоа што сите во топ 10 беа во тој размак од 4,5 секунди и Верстапен ќе паднеше надвор од поените. И поарно ти да завршиш петти, отколку да завршиш сега на 10-тата позиција. И да добиеш 3 поени плюс на твојата лиценца и да си на 1 поен од Да. бан на трка. Сега Макс мора да се пази во наредниве трки шопри така да Остана уште една трка во Канада и Давор ми кажа дека во Австрија му се губат 2 поени од лани Аха, инцидентот со Норис и му се губат 2 поени сега ако во Канада направи 1 поен казнен поен ако му дат, Австрија ја пропушта. Пробајте да го изневрирајте. Тоа ќе биде стварно интересно. Тоа ќе биде Кој стварно. ќе вози во Австрија на негово место? Може би Хаџар. Може би. Јас искрено сум за да го видам една трка во Ред Бул. Може би. Ништо може би, повеќе. може би. Да гледаме. Али искрено спрема мене потегот беше неспортски, Никако. идиотски потек на некој начин, нешто што не се одликува на 4-кратен светски шампион, возач што стварно значи се борел со најдобриот возач, може би во историјата Луис Хамилтон, што борел што го победил, значи во една целосна сезона и возач што доминира последниве 4 сезони, што треба да е пример за инните генерации и сите што гледаат дома како ствари се трка. Мене конкретно ме подсети на Михел Шумахер овој потек. Да, па ова беше Искрено прилично овој беше потек на Шумахер. природен дефинитивно. Шумахер, да, ова е можда стварно еве и постарите генерации може да се Ќе се сетат дефинитивно мора да го кажа како тоа. Шумахер, ако ете истото може да речеме и за Верстапен нормално. Ако нешто не е во негова предност, знае и тој да се изнервира, да почне да вреви на радио, Тоа и да Расел го прави кажа. на да, тоа беше негова изјава почесто ете во Азербејџан, ако не се лажам, со неговиот мал контакт што му направи со мислам дека тогаш беше, ако не се лажам, контактот со Макс и Џорџ. Уф, не ми текнува. Може да беше тоа, ама може Кога и да не беше. Валани? Да. Може би. Не знам. Не ми текнува име вака, ама И конкретно и Расел. мислам дека тоа. Ете тоа ти што го кажа Расел на последната трка, нели има Да. као мал биф, мала кавга. Да. И треба искрено Макс да се срами од ова, ама очигледно не го интересира овај буквално на таа изјава од Расел што кажа дека Макс е одличен возач, ама ова не беше добро нели за тие Да. што го гледаат спортот и тој вика ајде че следниот ден ќе си земам влажни марамчи, иначе ќе ги бришам солзи. Ете Расел Тоа научил му беше тоа. смислата дека на Макс као не ми е гајле луѓе, вие што се изборувате, јас сум тој и така ќе продолжам да возам. Тоа е тоа. Нешто што ја не го поддржувам, пошто пак треба да е пример за останатите генерации. Али очигледно на Макс не му е ни дојдено до тоа, тој беше нервозен и мислам дека можеби понатаму нема да се извини, а треба пример да каже едно извини. Пошто стварно беше Типично Макс. неспортски потек спрема мене. Типично од Макс. Неспортски Јас не потек не во никој очекувам. случај. Ова е дури беше ко во Мексико, лани ако памтиш, Да, 20 секунди казна да, ако да. добиете, кој не оди се по негов кеф, стварно е. не знае да го контролете, таа нервоза да ја контролира. Нешто што треба да го подобри, пошто пак е пример, чи пример треба да си ти за сите останати. Така. Имаме туку уште едно прашање од нашиот најредовен можеби слушател и прашувач. Ајде. Ивановски.д. Голем поздрав. Не прашува дали ако не е Макс во Формула 1 долго време нема да се види интересна трка. Као во смисла Макс ги Ау. прави интересни трки, дали долго време нема да се види таква трка. Па шо знам.
Не знам. Види, Не можам да дам нова. реално сега само Макс може да ја направи таа борба јака за шампионат. Никој Да, за шампионат да. Кој Али што дека кажавме, трките нема да биде интересни, јас мислам дека не би верувам. биле. Види јас пак мислам. да дојда до дуел Расел е стварно добар Да, тркач да. према мене. Да. Расел, значи имал многу добри дуели. И Норис, и Пиастри, значи тие се добри тркачи. Конкретно Макс е тој моментално што може да ја направи трката поинтересна. Пошто е пак тој глави, тој само може да се конкурира моментално со Оскар и со Ландо. И затоа од некој аспект може би моментално да не е Макс во Формула 1, да, нема да има некоја интересна трка. Добро. Зборувам на нормални услови. Во нормално Нормални услови, да. Не знам што би кажал Давор, само за во шампионатот, тој Макс она дека не е имало интересна трка, јас мислам дека имаме доста интересни возачи и нормално е помладиве. Нови да пробаме да му звониме на Давор, тој ме интересира што ќе веќе кажи. касно му е нека Велиш? дека да, веќе мислам дека Ме касно. интересираше што ќе кажи на прашање, искрено. Така да. Дали ако не е Макс, че нема. Мислам добро според него сигурно гледаме, нема да биде интерес Да, ако не да, е да, Верстапен да. во Формула 1. Да. Нешто Ќе што гледаме да дискутираме со накратко во- во наредната епизода сигурно ќе биде Давор тука така да. Да, дефинитивно е првично испитна сесија уште малку е и Така за тие што сте студенти, претпоставуваме, тешка ли се ние ви чуваме среќа, ви држиме и да успеете во вашите таму испити да се да завршите и да видите рајот за влето. Дефинитивно. Ако е тоа за Red Bull, мислам Red Bull, мислам дека ги бајчки дури ја опфативме пролонгиравме малку темата, Па види, али пак. по центарот на вниманието беате и во нашиот поднаслов нели имаме клобнови на годината. Стварно? Многу Стварно. искрено комуникација е грешна. Прв пат така да ги видам Red Bull после долго време, може би во некој така полошо комуникацијско издание. Дефинитивно. Тоа е тоа за Red Bull. Пред да преминемете на мојот тим, што не би сакал да преминам воопшто Дефинитивно може кратка ќе биде тема сега. Да, може овај би пат кратка најкратка тема тема за Вилијамс. Да посветимете малку време за нашите поддржувачи. Без нив ова немаше да го има ова наше студио, сите тие материјали што ги гледате, тие ни помогнаа со нашиот старт, а понатаму и следува нормално с уште повеќе работи кои се очекуваат во скоро време да стасат. И ова е тоа. Да му посветиме ти малку време, па се враќаме со нашиот омилен тим Вилијамс. Доколку сакате свежа и крцкава фризура, упатете се во населба Точила, каши студентскиот дом Орде Чопела. Пеннете, уживајте во одлична атмосфера. Навалете ја вашата глава и оставете го човекот да прави магија. Но закажувајте си термин со време, бидејќи ваква професионалност секој бара. Една голема благодарност до нашиот близок пријател Секо да Барбе. Доколку сакате да уживате во убаво утринско кафе, да разбијате монотонија и да уживате во убавините на Формула 1 надвор од вашиот дом во убав амбиент, тука е Кафе База, кој се наоѓа во населба Типски во Прилеп. Точната локација ги имате во описот на видеото. А сето ова што го гледате тука, ова прекрасно студио, опремата што ја користиме и квалитетот што го нудиме, е поддржано од Fun Production by Оливер Ангелески. Тој се наоѓа во бизнис центарот во Прилеп, на првиот спрат. Со Fun, сите најдарги моменти од вашиот живот ќе бидат отсликани во еден концизен и неверојатен албум, каде ќе се навраќате на вашите најдобри моменти и ќе ги споделувате вашите приказни до најблиските. Фино, уредно и неповторливо. Само со Fun. Еве сме ние повторно назад, продолжуваме со нашиот омилен тим, поточно мојот, а и еве конкретно и Да сите ни омилен тим кои и на моите колеги. Па чуваме вика со Вилијамс, јаве со нашиот омилен тим и како на сите нас да е омилен. Ајде, Па стварно не види, многу зборуваме за него, така да може и уште малце омилен ќе ни биде. Од кај стеше фаворите ќе видиме и ние. мислам фанови на дека Вилијамс. секој сака да се врати сите Вилијамс на сакаме, врвост. сите сакаме. Најмногу Тоа е јас. класика од тим. Сите класика од Најмногу тим. јас, а и Дефинитивно. точно и кога ќе дојде таа трка ќе ви кажам од кога почнав да верувам во проектов. Ама не е дојде уште таа трка. Кога ќе ја снимаме таа трка за брзо е, баш е Океј. следниот месец, ако не се лажам.
Ќе ви кажам приказната за Вилијамс, Ајде, како почнав да навивам за Вилијамс и конкретно како екипа и за албум. Дефинитивно. Најлош викенд и најлош тим овој викенд Вилијамс. Најлош викенд за Вилијамс и најлош тим од сите 10 тимови. Пошто секој тим се измеша во борбата за поени. Да. И Хас малку, добра е Хас не, али јаве сметај, Кик Саубер, Алпин, Racing Кик Bulls, Саубер ги спомнуваме Замисли. поени. Вилијамс пред 2-3 трки се бореа горе со Мерцедес, сега А се не не стварно може ова да беше поени стаса. трка на духа, јас ќе речем така. Може се рече и малку несреќа. За темпо нема никакво темпо, така да тешко дека ќе беше за некој поени да се бора. Али па- Немаше, може би албум, но ме види, Ама кајни Лаки за албум дефинитивно контакт. трката, значи Джеймс изјави дека за нив трката заврши уште во првиот круг. Да. Пошто албум имаше контакт со Алонсо, ко уништи предното крило, мораше да влезат одма. Истото Пак имаше и Сајнц исто во првиот круг, не знам точно со кого, али имаше и тој штета и мора и двата возачи да ги стават во бокс. После тоа имаше албум нели уште еден контакт, па 10 секунди само му рекол. немаше, мислам дека нема повеќе крила, бокс to така. retard да кар. Нема повеќе крила за Види, знаеш замена. што беше проблемов? Абе има ти, ама проблемов гледај што е. Џабе че воза тркава, Да. Стварно беше онака назад, веќе треба. 10 секунди има албум, Сајнц нема темпо цел викенд. Значи цел викенд општо Вилијамс нема темпо. Многу жално е за Од старт ти е еве добро е тоа што албум можеше да биде и во Q3 види, албум пропушти прв тренинг и трет го пропуштил Бајджи, го пропушти за на крај да се квалификува 11 и за малку да не биде во Q3. Да. А Сајнц, например, Сајнц имаше 3 тренинг сесии, можеше и Вилијамс се подобри многу на квалификации, значи, ама ете, Сајнц не си го продолжи, не ја продолжи таа низа од завршување на поени Дефинитивно секоја жално за Сајнц, онака домашна беше. трка, искрено најлошата домашна домашна трка, мислам ова може да биде разочаран Сајнц. Дефинитивно жално стварно за Карлоса. Очекував свете доста интересно, нормално како негова домашна патека, пошто е од Шпанија, али очекував да има доста добра трка. Некако Вилијамс да проба да се пробие, барем да беше поинтересна, а вака немаше никаква акција од нив. И тоа е тоа. Од- Викенд за заборавање. Од старт објави Вилијамс дека не очекуваат многу од викендов, али па овој резултат е разочарувачки со оглед на тоа што Дефинитивно. претходните трки се беа константно во поени и константно на секоја сесија беа во топ 8. Не во топ 10, во топ 8 или 7, 5, 6, Се уште 6, го чува да 7. вишаете петтото место во конструктори, така. Да, има голема разлика, ама еве полека се доближува Racing Bulls, што е многу што треба Вилијамс да се плаши за кратко и ќе преминиме и на нив. Уште неколку збора, ете Вилијамс даде шанса нели на Виктор Мартинс во првиот тренинг. Тоа е втората сесија од 4 задолжителни. Тренинг сесии за млади возачи кои треба секој тим да ги исполни. Плюс на ваква патека, ете, мора Баш да тестинг патека е дефинитивно. тестинг патека мораш да. за Може би Мартинс. ете само Вилијамс и Хас решија на оваа патека дода. Може би оваа патека не требаше да одберат тоа што ете предните крила или флексибилноста, пак албум тука многу пропушти, ама па еве квалификации имаше добри. Трката кој што кажав, нели, си изгубија во првиот круг. Джеймс стварно рече жално дека ете накратко ја го пошто нели Вилијамс има такви пост рейс, значи после трката нели Джеймс кажува некој мал бриф и вика дека очекувам да се вратиме многу брзо, ама ова е некоја си дете као лекција што треба да ја научиме за да не се повтори во 2026. Дефинитивно, ова може да си озема како поука. Шпанија може би беше лоша трка и што и да кажам, немам коментар, дете најкратката анализа на Стварно не знам Вилијамс. дали
Како чаптер овак. Не, Како ќе го не видиме? очекувам, Стварно не кратко, очекувам да е. е до флексибилноста на крилото. Може би е, али конкретно знаев дека па такава е за нив лоша, али дека олку без поени албум Жално, да. DNF после таков стрик ете албум од 9 трки на ова и во Бахрейн на свој поени, на сите други завршил поени. Штета искрено. Али да преминиме на тимот кој дефинитивно овие две трки продолжува со одличните перформанси. Дури и тимот што јас мислев дека од старт ќе биде петти. Само многу грешки ете не ги искористија неколку трки. Што имаа добри квалификации или имаа лоша стратегија, уште Јуки кој беше во тимот. Значи Кина смета и првите 3 трки. Racing Bulls. Сега се моментално тиете шести. Да. Скокна ја Бајджи, не знам колку позиција, али има за 28 поени. Вилијамс има 54, 26 поени разлика. Така 8 плюс 6. Има 12, доста за игра. Да. Доста 26 за игра, имаме поени доста за разлика. игра. Стварно, онака ете, на претходните неколку трки ги пишуваме во нашите прогнози, па како разочарување, а го прават дефинитивно противното од тоа што треба, дефинитивно го вада максимумот од ребето нормално е со првично со Иса Хаџар што е стварно страшен. Тркачко темпо има одлично, исто и така и квалификацијско темпо, мора да пофалам, стварно Хаџар е од младите возачи е стварно комплет онака почнува да се комплетира како возач. Да, дефинитивно и спрема мене досега најдобриот дебитант годинава. Да. Во овие 9 Да. конкретно, најконстантен, квалификацијско темпо, тркачко темпо. Една грешка само во Австралија. Австралија, тоа не беше негова посебна грешка, Ете, јас да речам. дебитант прв пат Да, на дожд се да. случи. Дошли дебитант Од тогаш, маче, лошо. од тогаш, отко Марко кажа многу неубави зборови за него, човекот се прероди. Да. Значи јас онаков менталитет на човек што има 20 години што вози прв пат во Формула 1 и да те исплука човекот што те зеде во академија, што те Да. пикне во Формула 1 ти речи Сигурно што има плачиш, сметаната, да се вратиш ти ваки сега дури и да Сега. тропаш на вратата на Red Bull, веќе ти во 9 трки тропаш на вратата на Red Bull. Па ја очакуваме. ова е Исак стварно Да. ќе биде онака до крајот Фантастичен. на сезонава ќе биде еден сигурно комплетиран онака за дебитант, најкомплетниот дебитант што ги имаме видено до сега. сигурно. Мене ме импресионира искрено. Да, и јас сум Јас импресиран го како гледав не. ете во Формула 2 и карактерно е сменет првично и како возач многу добро се приспособи на Racing Bulls болидот. И нешто што ете еден интересен факт, веќе Исак има повеќе настапи во Q3 отколку во Q2. Значи, Во 9 трки. Браво, без зборови, стварно за Исак е класа. Комбиниран уште има повеќе поени од Цунода и Лосан заедно. Да. Сега е 9-ти во шампионатот. Го скокна Естебан Окон. Значи, дечкото едноставно е фантастичен. Фантастичен, значи. Дури, не знам, би сакал искрено тоа што за дебитант на годината се дава на тој што има најмногу пени од Аха. тие дебитантите. Ете, Антонели има можеби подобар болид сега. Може би да. Али здравие Боже да го смена критериумо, ја би го гласал Чекай, до дека рече сега- се дава нешто. дебитант на годината се дава на крај на цела сезона, знаеш, од FIA или награда. Да. И Добро, не сум го, знаел. го дава то на возач што има најмногу поени во таа сезона од тие дека дебитантите. постои ваква награда, браво. На FIA главната на крајот церемонијата. Церемонија. Оче ги дава нели шампионатите најдобро Да, се патување. сетив. И го дава на тој што има најмногу пени. Ако евентуално го смена критериума, јас ти кажав Исак Хаџар Исак, значи за браво. сега, не знам Од понатаму. секторо и секој тип Секторот добиваш глас ако некој глас. се вклучи во тие дефинитивно. пиар медија или гласачи од Македонија. Стварно возач за
за пофалба. Колку за златната топка, нели, има новинари гласа, па и Добро, нас кај као нас новинари нема. да не сметат да гласаме за дебитант Во на годината. Македонија, во Хаџар, Македонија, 10 поени он. во Македонија, ете, Дефинитивно. немаме златни топки, немаме, имаме златна буамара, ако сакаш да ти дајме златна буамара. За најдобар дебитант За на најдобар годината. дебитант, па тоа е тоа во Македонија, тоа што може да ти понудиме, па сега. Тоа е бубамара. Take it or leave it. Али конкретно и нешто што друго ме вендисува тоа што Лиам Лосон си ја враќа само до вербата, ете, како јас, Полека, што го полека. пофали и уште го фалам дека е одличен возач и треба да си ја враќа само до вербата, пошто Арвид Линдблад Ето и дечко што пропа сакам на вратата. да го видам во Формула 1 исто така. Моментално ете тој трета во шампионатот. Вау. Пол Вин направи во Шпанија. За тие што Браво, не гледавте Lindblad. Формула Че. 2, накратко после ќе ви ја опишам. Сега да останеме на Racing Bulls. Лиам па, ете, неговиот старт имаше, знам дека контакт имаше Пак оштета имаше мала. контакт, дали знаеш со кого? Не. Фернандо Алонсо. Да, Фернандо, Фернандо. И пак со Фернандо Алонсо, значи Не знам знам. што е, или овој се некаква конекција има, спиритуална. Спиричул. Спиритуал има за контакт, ваква некаква конекција, браво. Види, Лосон и со Албан, значи Лосон пак е возач со контактиве некако, Да. ама пак како тим, мислам дека Лосон заврши во пените, не? Или Не, не, не ама заврши. имаше 11 добро. мислам, 11 дека беше. Ако не се лажам, 11 беше. Да, ама и тој изгуби со тоа што мораше да го пропушти, типа сефти кар Доста беше траеше, доста. оверлап. Ја мислам дека и Можеше да освои поени спрема мене. Да. Ако не беше, ако не бе Вака изгледаше исти доста услови. промисинг, да. Али конкретно за Хаџар и квалификацијско темпо перфектно, повторно тука, повторно во Q3 кој што ти кажав, трката, значи за дебитант, ти онака да изводише и Лосон си ја враќа само до вербата и мислам дека овие две трки Racing Bull се пред Вилијамс комотно, значи во на темпо на брзина, Исак Хаџар конкретно и Лосон се враќа полека. Дефинитивно. Трка е, има е пак некоја си нормална трка. Дефинитивно продолжува да ги јада Вилијамс. Мислам, 26 поени не се Полека, многу. полека, да, Не 26 се поени многу. се... Ако се отцепи Немаат- Вилијамс, ама види Racing Bulls има пример лани почнаа добро, ама не ја завршија баш најдобро за сезоната. А почнаа одлично, тие беа петти. Така, Значи, ствари, да. сега- се сеќавам. Тие беа на лани на местото на Вилијамс. Почнаа добро, завршија лошо. Сега Вилијамс може така да биде. Сега Racing Може. Bulls почна може да почна добро, ама нема ја не Промените. вадеа максимум. И еве сега промената. Сега мислам дека и Хаџар, а и Лосон за 2-3 трки може да се бора комотно Па за со поените. конзистентност Со еве Вилијамс, значи, ова е борба Да. На 6-то место со Вилијамс. Ако немаше некој збор конкретно за Racing Bulls, да преминиме на завршниот некој збор Хас. можам да речам. Да, ако продолжа со конзистентност на Хаџар и еве подобрање трка од трка на Лосон, па јас може да речеме мал како да речам мал како викавме ние hot take. hot take е по нашки джинзи. Hot take, па и ништо чудно не она Racing Bulls да види пред Вилијамс, што мислиш Што ти? чудно, јас Дали се согласуваш стварно? Да. Јас си го се почне. Не, види, јас од старт мислев дека Racing Bulls може да биде петти. Јас изгледам еве. Мајами Може е малку hot ме take, може возбуди. не е hot take. Види, Мајами малку може би ме возбуди, Да, пошто и да. Сајнс сам рече, вика, значи ако направиме 2-3 надградби плюс, можеме да се конкурираме со најдобрите. Може. И сега овој беше као враќање во реалноста Да. од Али не таа мора да ги претходна сезона што бевме цело време последни, али Racing Bulls сега мислам дека има стварно добро возачко дуо, искрено, и двајцата. Лосон полека се враќа, а Хаџар продолжува да импресионира. Дури и Кристијан Хорнер е импресиониран од него, Браво како за возач. Вика, Кристијан гледа и отвори ги очите. вика, тој ги надмина очекувањата, замисли, што може понатаму да прави. Хелмут Марко нормално си ја врти глата. Тој Хелмут, сабе да не го смена. Не знам. Себастијан Фетел се Вере се шпекулираше, навраќаме те на Red Bull полека. се шпекулираше, Продолжи, да, да. небитно. Хас
паѓаат едно место, сега се седми. Мислам дека нема многу за нив да се тупи, пошто имаја стварно лоша трка, лош викенд, Имаше и- отпадна од Q1. Казна, мислам дека имаше Оливер Берман, ако не се лажам, така барем прочитав дека имаше Окон казна. испадна од Q1, Берман испадна од Q2, не знам за казната. Ова за трката мислам дека беше, па сега ако Али не ми ете, се- не ми текнува. Хас... Не ми текнува за шоу поточно ака. Хас никогаш, не знам, периодов, овие неколку трки, или едниот вози, другиот не, или двајцата не вози. Кој што треба, не еве, знам. во Монако Естебан Окон завршува поени, Берман ништо. Сега па двајцата се мачеја, немаја никакво темпо, никакви битки, ја не ги видов цела трка, не знам ти Не дали ги ги знаеш, видов. не, немаше Не ги ништо, видов, не беше видов видливи. болит на Хас, јас цела трка. Да. Абе тоа може до режисерите не е до нас онака ништо. Абе не гледаме. небитно е, па тоа е тоа, значи чим не ги покажува, биле небитни. Да. И паннајате на седмото место, Racing Не Bull знам, се ете. обцепи, Вилијам се пак подалеку, Че ама гледа пак Канада не. Јас кој што знам дека нема ја надградби викендов, мислам. ова е битка, пак знаете, битка на надградби на болидите, кој ќе победи во таа борба, значи за на англиски тоа ти е development, Да. значи за надоградување на болидот. Тој ќе се пробија пак на крајот дено и тесна е битката, али за конкретно за оваа трка за Хас немаме некој збор. Плюс тимот за нас најдобриот тим Кик Саубер, Киксауер, како бе престигна. Браво, Киксауер. Нашиот еве по нашава тема како што по моја, не знам, кафе, Саубер, така нема да ги мислам дека може усвари ај Да, баш да не почнеме. кикнаја од чато. Ова кикне од чато и нави кафе. Нави кафе и кик. Стварно, онака, да не ги оверхайпнуваме дефинитивно да не Бе, направи. види, Па, значи ова е новиот стварно- пот, нов пот и нови компоненти на болидите донесе се, не знам точно, немам превиу на лаптопов, можеби од следните подкасти ќе имаме подетална анализа, ако има некои поголеми промени, али Кик Саубер, значи со новиот пот се покажа дури и денеска, па со Racing Bulls во битка. Стварно. За Стварно, петти да. тим, значи Не, дефинитивно Кој до крај Хемер на на- сезонава па и петти тим се Кик Саубер. О, може- Бортолето може да имаше биде- фантастични квалификации. Бортолето беше 12-ти. Дебитанте Бортолето. Го победи Хулкенберг во квалификации. Стварно, Бортолето не знам. на квалификацијско темпо е одличен, тркачкото ете пак како дебитант може би да се подобри. Што ќе кажеш? Не знам. Ова е најдобар сега резултат на Нико Хупер. Еве во Саубер. Саубер. Значи, Пет а ова е тимот што Не, друга мора наредната година ќе биде Ауди. Респект. Стварно Значи, респект. ова за вакви резултати да вадиш не знам. Никој е стварно ете многу добар и квалификацијски и добро моди и во тркачко темпо има стварно добро Нико. Кој за во Саубер е стварно Стартуваше 15-ти, завршува 5-ти. Тоа е нешто страшно, фантастично спрема мене. Страшно. Ја тука имаме едно прашање исто така од Мара 2205. Поздрав. Што мислите за тоа што Хулкенберг го престигна Хамилтон и заврши на 5-тата позиција? Јас фан на како Хамилтон, што би рекол? Не знам, малце ми беше разочарувајќи, може би има сол за малце ми капна од едно око, ама една беше така да. Не знам, тука стварно беше emotional, ќе речем, стварно е Да, онака дефинитивно. тажно. Ја не знам него на Луис реакциите како му беше како ме претизе буквално сега Кик Саубер, буквално јас не знам. И Као, what? беше скршена реално, Луис во постквали пост трката. Како што да кажам, лош ден за мене денеска, не знам што да кажам. Нема што Нема што да да кажи, коментираш, ама те премина. Инаку Кик мислам Саубер. дека тука Хамилтон имаше и пак стар сет на меки, Не знам многу лошо меки беше. гуми, значи не знам на кој гуми беше, а Хулкенберг нели не беше во квалификации Q3, испадна во Q1 и имаше плюс свежи Стварно сетови е. на гуми. То него го тука придобија Хулкенберг и го претица и стварно Хулкенберг за нас возач на денот, значи беше Обавезно. Робт, нели Верстапен беше Да, возач да, на да. денот. Али добро, не очекувавме толку. Значи така беше да биде овде скок. украден од стварно фантастичен резултат
Ајде, титула возач може би на ќе му ја денот. врата во Канада, од имаме Оу. такви некои Сега, тоа е чести тренд. случаи, трендови да си враќа драйвер of the days на наредните трки, па да бе, гласајте за Нико Хулкенберг на трка, и ако го нема, може би не. Али овај тим не ми изгледа како тим што пија кафе. Да, никако, не. Па повеќе. Длабоко се Длабоко извинуваме, ево се камера да се булна, длабоко ви се извинуваме, ево. Јас треба најмногу да се извинувам. Рака на душата, да, рака на душа, си ставаме Види, дефинитивно. Пак, значи тоа као не беше наш муабет Да, да, не, се, да, да ним, се каже само. дека сега треба да ја остава цела сезона, Да. али конкретно може би ете на Ауди да му дат надеж, нека стварно ова екипа Да. со овие Возачкиот состав е инженери, па има договор, Да. договор. Тие се дел од проектот Ауди до 2026, после 2026. Така да. Се надевам дека германец ќе се донеси, не за Фетел, али барем некој Мик Шумахер као, не знам. Да. И има едно бате во Формула 3, Тим Трамниц, возач од Академија на Red Bull, Така. германец е, така да, ќе видиме. Можно е. Али види, тој муабет за кафе, тоа беше така кажан дека од претходната сезона се подобри и као не мора толку форсираат годинава, нешто таква смисла, Да, да, дека да. треба да се подобрува како тим и стварно еве ги осми се во шампионатот, има исто поени со Астон Мартин кои се моментално 9-ти. Да Така преминиме, може да Астон преминиме. Мартин, да. може да Транзиција, се ова беше премини. добра транзиција вака. Може да се премини на Астон Мартин со еден возач. Ја Да. почна трката, Ланс Ова Строл, беше Ленс Строл, стварно ролер костер на Од- трка и за Фернандо од и за емоции, да. за Строл нема ролер костер пошто ки не се тој здравствени Но, причини види- немаше никаков ролер костер за него. Строл инаку конкретно зошто зошто пропушти трката. Не знам, Ако се ете, подетално. сеќавате во 2023 Строл пропушти предсезонски тестирања поради инцидент со точак и зглобот на една од рацете го се скрши, чувствувал големи болки од тогаш понатаму и еве Шпанија као било прелом според медицинските лица совет му дале да не ја вози трката. И не се знае дали по 2 недели ќе вози. Чи за Канада не е сигурен. Не е сигурен уште и сега тука Астон Мартин има еден мал проблем. Мгм. Во тој баш тогаш се поклопува 24 сати во Леман. Аха. А Фелипе Другович и Стофел Вандор, што се двата резервни возачи, се во Леман, а Джек Крофорд од Формула 2 нема доволно поени, нема онаква лиценца за да се надпреварува Формула 1. Значи сепак Астон Мартин може да се појави во Канада со еден болид. Не може со еден, туку не знам кој би го зеле, али кој што Ами, ако не може, читав, ако кој што викаш ти, читав Другович сакал да се фокусира на Формула 1 и да добија настап таму. значи Така Има да шанса. изгледа Фелипе Другович или Ленс Строл ако се врата, до тоа зависи. Али еве конкретно Ајде. така прочитав, се шпекулираше, не се знае уште. Битно Другович по спекулациите се кажува дека сакал дека Формула 1 пак му е примарна цел, пошто пак 24 сати во Леман можеш кога сакаш Да. да возиш ако го најдеш правиот тим, а Формула 1 не секогаш ја добива шансата. Мило ми е искрено за Фернандо, нашата прогноза Конечно, беше во Фернандо. Монако. една Монако. така, ајде, овде си пуштаме рака тогаш овде. Нема никаква проблема за тебе Фернандо, ама Ама види, таа друго рака е што ја дома. пуштивме за Монако, еве тие овде сега ти ја даваме така да со тој ролер костер на стварно доста претицување, доста акции правеше Фернандо на стазата. За борба со Лосон, борба со Габриел од неговата, тој него го води така да го не се Да, лажам, од го води од менаджменто на Фернандо менеджментот на Алонсо. Фернандо Да. е Габриел имаше и доста ете битка. Страшно добар вртолета. Битка со него, па конечно и поени на Фернандо во сезонава Време беше. на неговата домашна патека, така да Тоа е Фернандо. уште полоше на домашната да. патека. Да, дефинитивно. Види, Доста касно, еве јас би рекол во не, и 10 ние си трки. дадовме добра прогноза, значи Па стварно, во стварно Монако беше, ќе да. беше во Монако поени. беше сигурно, готово беше, тоа беше стварно Моторот беше довршено. проблем, и моторот на Мерцедес покажува многу нестабилен, еј. Еј. Дојде, Немој да нервирате овде. немој Вилијамс не Немојте. Еми уште тие и Мекларен Е, остана. уште тоа, не, за Мекларен ајде че се надама, нема за Вилијамс. Еј, Веќе, Вилијамс не.
немој такви работи. Мило Стварно. ми искрено за Фернандо, што ете на домашна патека освои нешто друго и да го завршиме големата награда на Шпанија со Алпин. Најоптимистичниот тимски директор, мислам, на гридот Бриаторе, Тој е драма квин. Реално јас кој тоа што ќе речам кажува дека ние можеме да се бориме за подиуми во За 2026 и за подиуми. победи во 2027, сега се последни моментално. Ајде, некој збор за Бриаторе. За Бриаторе нема што за Бриаторе. Еве јас така го пишувам. Драма квин често знае Драма такви некои Куин, изјави, кој ќе дај некој изјава, ете во 2027 кога ќе бидеме шампиони, па еве и од возачкиот состав Ами Пиер Гасли? Гасли, да, Гасли мисли од 2006, се уште мене ми е најсмешната тема што сега што кога ќе збори мора да спомнам 2006 кога ќе ми рече јас 2006 ќе бидам шампион. Гасли бори се за поени кој ќе можеш. оптимистички Дефинитивно е. дали Алпин викендов ете освоја поени со Гасли, добри квалификации, пак Гасли уште за нив го вее знамето ете на францускиот тим. Штета што повторно Франко Колапинто мислам дека разочарова, ете трета трка од кој дојде, има уште Да. две, Уште а, две? па Или уште или три? уште три. Поимало дојде. Мислам да Канада и Австрија и во Силвестон ќе се решава. Ва. Нели сега е следна во Ништо, Канада, тоа е- така таа е следна. Да. Да не сгрешам. Не знам зошто секогаш мислев дека е прво Австрија. Не, нема Еве за врска. наредна е. Нашиве графики ви поменува, овде гледате долу под нас овде вака. Да, овде еве јас на превју се гледам, овде гледате резултати, наши конструкторите, Да, тука долу. Како возачкиот конструктор. Наредна трка од оваа страна имате вам горе од кадри, не Адриан, ти можеш да покажеш тука под тебе точно, тука. Наредна трка, така да Да. знаете се тука информирани и нормално да не Да, наредната. заследите, еве тука кај мене. Може Да. да не заследите на социјалните мрежи, па за Алпин Ништо може нема да кажеме. кошта. Фолоу и мјуте. Ако не сме интересни, шо? Дефинитивно може да рече така. Некогаш сме За интересни, Алпин. некогаш не. Не знам, ете, нема често Пола. Гасли Стварно. освои поени, Колапинто не, Јас ги али ставив имаше како- проблем нели во квалификации. Да. Као ете, можеби ако не беше тој проблем, можеби Колапинто ќе знаеш, спееше во Франко Q2. Колапинто почна пред Јуки Цунода, замисли. А Франко Колапинто не ни го извози Штета, да. тој последен круг, Штета. така да. Не знам за Алпин, али многу оптимистички настроени, а некако не покажува резултати. Искрено Не знам. тим што може да се бори, јас ги очекував Алпин од старт, барем со Гасли, ама очигледно само Гасли максимум, тие, едва и го вади максимума на Моменти, на- moments of brilliance, што би рекол. Да, Стварно, да. некош знае да биде сјаен, Гасли некош Ништо не, стварно посебно, некош ништо не. посебно, да, дефинитивно сметам. Како да дека пола еве разочарува и јас кој што по моите прогнози, така да. Нека остани така и реално ете Гасли барем е светлата точка уште за нив, али оптимистички гледано јас не ги гледам многу оптимисти. Дефинитивно. Останати прашања немаме, така да преминуваме на нашата фантази лига. Ете мал апдейт. 80 души брат има сега. На Еј. подкастот, така да. Одиме до крајот на годинава, може Јас типувам во до наредниве- 100, здравје Боже, сакам да може и имаме за барем наредниот месец, да, дефинитивно. барем 100 тима. 100, браво дечки. Мило ми искрено што ете имаме таква интеракција со вас и мислам дека барем понатаму се надеваме дека бројката ќе расти, ќе расти. Го работиме ова само за вас, така да и нормално наше задоволство нормално, али Фантази лига стварно ни се покаже како доста голема поддршка. Успешен, да. Браво, дечки, играјте. Придружете се на нашата Фантази лига, ги имате и имаме пинт пост на Инстаграм со нашиот код, а и го имате кодот во дескрипција на секој наш подкаст. Ако не, евентуално ако не го разбирате, кодот пишете, ќе ви го пуштиме како чат, пошто имаше компликации таја О дали е О или е нула. Да. Пуштете, значи таа е 0 после ПС 0, па понатаму продолжете со кодот ќе го видите. Да. Поголемата награда на Шпанија, топ 3 се следниве. Мјау од Димитар Ангелов останува на првото место и има многу јака бројка на попоени. 2025. Јако е. Мора да Браво, чува да се браво, спомни, ете браво. 2025 Мјау. поени. Браво, мјао. Мјаучи кон врвот дефинитивно и полека се отцепува. Сега е моментално на
1996 Вау. поени пред Зиги Заги од Симеон Ристовски кој има 1929 поени. Тука си Така ти пајџа значи, 96 Не знам. да бе, да. Да. 96 поени. Браво, 99 плюс 6. Не имам брза математика, не бит. Нема. Зиги Заги од Симеон Ристовски е втор со 1929 и имаме мал апдейт на третото место. Мек Шуман Рейсинг нели беше трет од Виктор Шумановски, голем имаме нов. поздрав. Сега имаме нов Подиумџија. подиумџија, тој старо нов подиумџија. Рейсинг Мани од Мартин Ајде Димитриевски. Мартин, брат, ти се уиграта, браво. Нашиот Лука Модрич има 1000. Лука Модрич некојаш и Елија Лосон зависи кој ден му е погодено, така да Мартин, ајде се поздравуваме од студио. Према некој да обиктиве и нека процена дали е Лосон или е Модрич. Еј, браво. Подкаст со Лиам Лосон Браво. слеш Лука Модрич. Браво. Има 1849 поени, тоа е малку поназад. 80 поени е... Не, 8... Не мора да кажи само поените, не мора тоа да... 80 поени е зад Зиги Заги, 1849. Така, тие се топ 3. Луѓе, правете тимови, знаете на крајот, играјте, следува нешто Награди. подобро, некоја награда, сете таа е од нас како верни тимски директори кои си го правите својот тим, а и за поддршката која ни ја давате на нашите подкасти. Ви благодариме, дечки. Тоа е тоа, со ова ја завршуваме големата награда на Шпанија и преминуваме, ја завршуваме таа турнеја од 3 последователни трки. Преминуваме Мала пауза. сега во америчкиот континент, во Северна Америка за големата награда на Канада. Ноќна трка пак, тоа ќе видиш хаотично, али некоја кратка најава за Канада, што мислиш ти? Како очекуваш да се одвива тркава Канада пак е? И тоа е кратка патека, така да... патека, мене ми е окей патека, не ми е некоја од омилените патеки. Пете, може би при крајот на подкаста имавме и едно прашање од еден фан, не знам дали ти текнува тогаш и може поддржуваш, Маце Филип ни предложи да си кажеме нашите омилени стази, па ако сакаш ако имаме време, дефинитивно би Не, имаме ние за се, малце да разбијаме монотонија може да се кажи. Омилена патека мене ми е Бахрейн, штета што немаме онде, али ќе имаме понатаму. Бахрейн е една омилена, може да се каже, и Джеда, искрено Джеда ми е така. 3 или 5. Не, доста се 3. Бахрейн, Джеда, сега немам ранкинг, али Бахрейн, Джеда и дефинитивно Силверстон би ја ставил тука. Да. Јас имам 5, ама веќе пробам да сумирам во 3. Добра е 5 да ти кажам. Ајде, дополни 2, ајде уште 2. Брзински. Монца. Дефинитивно. И се малце да се подумам, отивака ми е некако... Дурми се вчера се навијам водичко. Поголем календар е сега, Jesus. Ја ги сакам по класика, еве стази може да се рече, ама имаме новите, нормално може да се рече така. Малте понови, не се. Имола би оставил искрено. Имола? Да, тој лејаут ми е многу јак, многу интересен. Може би, не можам 5 да Јас си го ставам. вадам од календарот. Бахрейн, Джеда секако ми се фаворити. Така, да. Браво. Јас мојата петорка може да се рече. Омилена стаза мене ми е Сингапур. Така да мене ми е многу убаво. Лејаутот на стазата ми е доста убав и дека е ноќна трка, јас обожавам ноќни трки, па може да и моите топ е најчесто да ноќни трки, може да се рече. Втора омилена стаза ми е Джеда, трета ми е Баку во Азербејџан. Да, Баку. Четврта ми е Монако и петта која кажував, може имаш Сузука ја имав ставено така. И Сузука, да, многу патеки пропуст. Певе, овие 3 ги земам пак Имола може би ја тргнала, да, стварно сега не ми текнува, али конкретно Бахрейн, Джеда и Силверстон се топ 3 дефинитивно. Дефинитивно може да се рече така. Канада не ни е во топ 3, али е веќе. Али уба стаза за тркање. Имаме интерес пак за Канада.
Временските услови знае некош да ја направат Точно, трката точно. интересно, така да се надевам дека ќе имаме можеби дожд во Канада. Не знаеме уште, рано Не е, знаеме, ама еве под се Бенедели е. надеваме, значи Под се надеваме, Бенедели. затоа викам се надеваме. а конкретно можам да кажам дека очекувам многу добри квалификации. Да. Ако ти текнува лани, Верстапен и Расел има исто време. Да, За да, пол. да. Па еве и Стварно. сега така пак во Шпанија се Те само тоаш Расел дали го постави нели прв времето, па Да. па Верстапен. Power stop. Ете истата ситуација. Вајс врза овде се поводи сега. И се така. надевам дека и ова година ќе се реплицира истите квалификации, барем ете некоја битка. Очекуваме, да. Кон- Некој рани прогнози, што мислиш за тимовете ти? Пак очекувам, значи Вилијамс да има подобра трка. Ќе почнуваме од подобро. Вилијамс и. Значи браво. Мотор на како Мерцедес, правци добри, мислам има правци, нешто што му одговара на Мерцедес, мислам болиди со мотор на Мерцедес. Очекувам исто така Ферари да се замеша во борба за победа, ако не за победа за подиум. Браво. Макс Верстапен може би да парира, па не верувам за победа ли тој за подиум, битка ми измеѓу Оскар и Ландо Норис. Очекувам барем овде да има некоја конечно, не знам, мала битка, нешто да се потрка, Мгм. малце да погледаме. Овде минатата година имаше Ландо грешка напред тогаш со излезо на питбокс, ако ти текнува со зализгувањето, нормално и Макс тука Понатаму- го помина. А тука имаше можеби и шанса за победа, така да. Дефинитивно. Ајде, ти се драго- надеваме. Ај Ландо, те молам сега. За За прогнози Ландо. уште не кажуваме. Ама Ландо, те молам, значи кога ќе те ставиме на прогнози да тепаш. Тешки Мене ми е прогнози. смачено лака кога ќе го пишувам Ландо. И на крај Ландо не победува, Оскар победува. Го пишувам Оскар не победува во Монако, на пример, замисли. Деко мене, јас обратно се. Значи стварно е, немаме среќа, јас и Адриен. Ко Е, мене затоа подкаст се снимаме ние пошто немаме. Во прогнози ако не бива, ама за подкаст не бива, како што може да се рече. Давор да ме кучи. Давор учи сега таму. Мала шала ете и кон него да направиме еден голем поздрав, пак од наредна епизода ќе биде Се пак со враќаме во нас. полн состав. Враќаме полн состав. Фала ви уште еднаш за за вашето време што ќе го гледате овој подкаст. Искрено фала ви и за вашата поддршка што не следите, што пишувате прашања, лајкувате, пишувате и на TikTok, секаде и коментари, сето тоа. Тоа е тоа од нас за овој викенд. Се слушаме во Канада со здравје Боже со фул состав. Може би некои гостин од кај може би ќе видиме, али понатаму сектор 1 планира и некои нови работи, како тако звано да се смени малце да не биде монотоно само Формула 1, али нешто што е во склоп со Формула 1, а тоа ќе го дознаете наскоро. Тоа е тоа од нас, се гледаме во следната епизода за големата награда на Канада. Чао, чао. Чао. You've done it. And Box now. Box. We're heading into the wall, but you've got Verstappen going through turn number 1.